И еве сега продолжуваме со нашата утринска програма, каде што и вие добре дојдени сте со вашите јавување, но на темата доколку кога ќе говориме, доколку имате интерес да поставите некое прашање до нашиот гостин, зошто да не, добре дојдени сте. Еве вака сега. Здружението за унапредување на безбедноста во областа на мотоциклизмот, Мотоклуб Безбедност Скопје, граѓанска организација која поведува иницијативи, а исто така учествува и во градење на едно јавно мислење и креирање на политиките во областа на мотоциклизмот, мототуризмот и безбедноста во сообраќајот на мотоцикли и други сообраќајни средства. Мотоклуб Безбедност, доколку ја сега кажам за што вие се залагате, за што сакате да решите што се однесува за мотоциклизмот и така натаму, тоа ќе слушнеме повеќе детали од нашиот гостин Дамјан Галевски од Мотоклуб Безбедност. Добро ли дојдовте, добро утро. Добро ве најдов, добро утро. Можна интересна униформа да ви кажам имате. Па се обидов позакавете да бидеме делот, нели сме веќе во јавноста и препознатливи, сакаме да бидеме препознатливи и оно што го правиме да, ете, ви благодарам за убавите зборови за униформата, односно обележјето наше кое што тежнееме да бидеме исти колегите кои што возиме заедно во иднина да бидеме препознатливи. Кога возите групно, значи сите сте вака униформирани во оваа убава униформа. Да. Мотоклуб Безбедност. Од кога постои Мотоклуб Безбедност? Мотоклуб Безбедност е нова организација, ново здружение, значи кое што почнавме со активни оваа година активно се занимаваме со реализација на нашите цели. Ви благодарам за убавата најава, убаво објаснивте што точно значи нашето здружение, со што се занимаваме и со што ќе се занимаваме во иднина. Така, ајде да ги расчлениме, односно сега да ги поделиме на групи. За првото, со што се занимаваме најмногу? Најмногу вака се. Целта наша најмногу е нормално и самото име ни кажува безбедност во сообраќајот на мотоциклистите, на мотоциклизмот. Значи не е само мотоциклизмот, туку и другите сите учесници се разбира во сообраќајот. Тоа опфаќа група не само од не само активни возачи, значи идејата наша е во иднина и да ги опфатиме и помладите категории кои што имаат замисли, имаат желба, знаеме дека мотоциклизмот е атрактивно поготоа кај тинејџерите, да преку едукација да делуваме во насока на безбедност во сообраќајот. Секако ќе напоменав и она категорија на веќе мотоциклисти кои што поседуваат таа категорија, како што најавивте во најавната шпица и повозрасните луѓе. Се добро дојдени и во членството во клубот веќе имаме и во самите основачи, значи веќе имаме и повозрасни луѓе кои што ете имаат долги години заднев. Добро, сега јас за колку сакам да возам мотор, што треба да сториме? Па вака се, доколку сакате да возите мотор, пред се неопходно кај нас да се започитуваат нормално законската регулатива, тука се автошколите кои што ќе ви помогнат во едукација за за полагање на таа. Исто така од мотоклубот безбедност, така? Не, мотоклубот безбедност не е во насока на едукација на автошкола, значи кај нас. Добро, значи прво мора да се едуцираме. Да, апсолутно прво треба да поседувате А категорија, па подоцна ние она што ќе го најавиме и подоцна во делот што го направивме како тренинг за безбедно управување на мотоцикли, нешто што кај нас го нема, нешто е ново кај нас на во нашата држава. Од кога е ново? Тренинг направивме пред 10-тина дена поточно. Имаме видео. Јас мислам дека може да го погледнеме видеото. Апсолутно да. Од режија ќе замолам, значи имаме видео да видиме како изгледаше и еве конкретно ќе ни каже. Значи ова е тренинг за оние кои мотор е ова? Како вид на мотор, за како вид на мотор станува збор? Вака, тренингот се однесува за А категорија, значи самите учесници на овој промотивен тренинг задолжително, и тоа е условите, едни од општите услови кои што имаме за тренингот е поседување на А категорија. Ова се веќе мотори кои што се над 49 кубика, односно па најмалата категорија беше 600 кубика, имавме и поголеми, односно имавме и мотор од 1600 кубика. До која брзина достигнуваат овие мотори? Вака се, моторите буквално може да достигнат огромна брзина, значи може да на некој од мотоциклите и 300 км на час. Меѓутоа, поентата на тренингот не е брзината максимална која е на моторот, туку е брзината која што ние и нормално сообраќајните правила кај нас се предвидени. Јас чисто информативно само сакав да прашам. Тоа е дел од тренингот. Значи, тренингот се однесува на вежби кои што се со брзина на 30 км на час и 50 км на час. 30 км на час е она зона каде што се училиштата, каде што има деца нели на патот и околу патот, и она брзина од 50 км на час во градска, во урбана средина каде што секојдневно ја возиме и треба да почитуваме. Вие сте свесни нели дека од граѓаните има поплаки во летниот период кога оние кои сакаат адреналинот или име вака на повисоко ниво, бучавата, нели секогаш се жалат од пребрзото возење,
Меѓутоа, вие како клуб, мотоклуб Безбедност, посочувате на нешто сосем друго, дека тоа и не треба воопшто да биде така. Поготово во градските средини, каде што живееме. Значи, имаме Бучава, имаме и диви тркачи, така диви наречени, или локни тркачи, препорачуваме и даваме насоки конкретно да ги почитуваме правилата сообраќајни. Едноставно, не мора нешто да измислуваме, едноставно да ги почитуваме сообраќајните правила. Околу Бучавата, навистина е неблагодарно. Јас возам мотоцикл, меѓутоа возам со оној издув кој што е нормален, така да фабрички подесен, каде што не представува Бучава, не смета за околината, каде што јас живам, за останатата околина, каде што возам. Оне дел на трките препорачуваме, секој сака може видете, така се изразам, да се издува или со брзината, меѓутоа има места за тоа. Па нека повелат на стазите. Нажалост немаме ние кај на стаза каде што може да се, меѓутоа да се вежба да се вози со поголема брзина, меѓутоа во соседните земји има и оние знаам, имам доста пријатели кои што сакаат да возат брзо. Нормално се опуштаат на тие стази каде што се предвидени за брзо возење. Колку членови сте во мотоклуб Безбедност? Во моментов сме 11 членови, што е убава бројка за нас, иако сме буквално малато сдружение. Меѓутоа веќе има интерес. Да се воспостави ред, да кажам. Има интерес. Да, воспоставувањето ред ќе го ставиме на службите што треба да го воспоставуваат ред. Ние сме. Но вие посочувате дека тоа треба да биде така. Ете, јас возам долги години мотор, веќе и са искрени, за мене е навредливо кога ќе видам некој како се однесува со мотоцикл на улица. Так. Или на тротуар дори, што е уште полошо. Гледаме и помали скутери или мопеди под 49 кубика, гледаме и поголеми. Ете, гужви има секојаш, меѓутоа како што се и другите учесници во сообраќајот со автомобилите, така и ние со со моторите треба да ги почитуваме исто така правило. Што фаќаш точно тука едукативниот дел, еве во видеото каде што гледаме? Ете, овој тренинг се одржа, значи сега кратко во спортскиот центар Борис Трајковски, ете благодарност и до нив што ни излегува во пресреда да ги користиме нивните простори и полигон, односно паркинг. Тренингот се одвива во два дена. Тоа е нешто што ќе го имам и во наредната сезона. Има заинтересирани, така? Да, веќе почнавме да правиме и списоци, листа на учесници за следната година, каде што веќе во март или април имаме уште еден или повеќе тренинци. Тренингот е поделен на теоретски и практичен дел. Сега, теоретскиот кај некој звучи малку може би досадно, затоа што нели викаме сакаме да возиме. Меѓутоа, убава е теоријата, преку теоријата дознавме доста работи, слушнавме. Учесниците разбраа за брзината, кочењето и инцидентите кои што може да ги доживееме за време на возење. Значи тренингот може да го поделиме ете да кажам во 11 точки каде што преку теоретскиот и практичен дел повторно ќе кажам имаме тема на учество на мотоциклистите во сообраќајот како една основа преку анализа и статистика која што е подготвена. Таа е генерална, не работиме на статистика, на добивање статистика за една поголема слика, подобра слика од нашата држава, па и дури поделена и по градови. Имаме тоа гледач, нешто што така. Зимскиот период ќе се обидеме да го ќе говориме за зимскиот период, да. Добро утро. Дали имаме гледач кој сака да постави прашање на темата до гостинот и слично? Се слушаме ли? Да, се слушаме, меѓутоа јас повеќе сакав да разговарам за првата тема. Во моментов имаме гостин со кој што разговараме за мотоциклизмот, а подоцна доколку сакате нешто друго да споделите, ке може. Добро, тогаш ке почекам. Так, ви благодарам многу на разбирањето. Имаме наши гледачи, меѓутоа еве да споделуваме нешто што навистина и треба сите нас да не засега безбедноста во сообраќајот, поготово со мотоциклизмот и така натаму. Значи за во зимскиот период што е она што треба да во зимскиот да период што кажа, се подготвуваме ние сега како здружение да обезбедиме на убава статистика кој што ќе имаме една јасна слика за мотоциклизмот во и оние инцидентите кои што се веќе ги имаме кај нас. За кои вид на инциденти најмногу станува збор? Имаме сообраќајки, имаме кривици на кај нас, кажам кај нас како мотоциклисти имаме кривици кај останатите учесници во сообраќајот, дали се пешаци, дали се понекоши точаци по нормални автомобили. Не секогаш сме препознатливи. Зимскиот период нема мотоциклисти на градот, низ градот толку многу, има сепак ентузијасти кои што возат и е дозволено возење и во зима. Нормално за сето тоа е потребна
по-добра опрема. Како ви кажат, она, нели, не е моја изрека, меѓутоа нема лоши временски услови, туку има лоша опрема. За било кој дел од општеството, не само за мотоциклизм. Дали за мотор, автомобил и така натаму, да, добро. Тренингот би се навратил, бидејќи, нели, кажавме дека ни е поделен во 11 дела, 11 точки. Двоиме покрај анализата и статистиката, имаме пат на застанување. Тоа е, значи, време на реагирање, реакцијата на кочење и брзината која што, нели, користиме при самото кочење. Потоа имаме техники на возењето кој што употреба на квачилото или комплугот, употреба на кочница, позиција и став на мотоцикл, техника на обратно пробување, техника на водење со поглед и возење во кривина. Вие потикнувате возачите на моторциклизмот, на моторите, и те како свесно да размислуваат за последиците кои може да ги имаат, но и за тоа што треба секогаш да имаат наум кога го возат моторот. Имаме, гледаш доколку сака на оваа тема да праша нешто, нека повеле. Добро утро. Слободанка, добро утро, јас сум. Браво за момчето што паметно така, значи, се однесуваат со моторите. Тоа е одлична работа. Јас мислам дека вистинските љубители на моторите така се однесуваат. Ма кратко, само 30 секунди. Јас почнав на 12 години со едни мотори, знај момчето, Томос, со браници беа. 4 брзинци, 40 кубици. До пред 5 години, сега имам 68, стасав до CBR Honda 600 кубици. Момчето, знаете каква машина е. Е, сега сум на скутер од 49 кубици. И тоа ви е доволно. Не може да го командувам повеќе. Тој ме командуваше моторот. Така? Тојте години. А момчево младо, значи, се гледа дека се вистински образовано за мотори. И така како? Учестита, значи. Имаме ние мотоклуб во Прилеп. Па го презедал името до Русија, она е вечни волци, да. А прашање некој конкретно имате или само сакавте да споделите еве ваше искуство? Каков мотор вози, сакам да знам. Аха, добро. Благодарам. Еве, јас почнав, како што спомни господинот, фала за јувањето и за добрите коментари. Значи, јас почнав како помлад на 49 кубика, па потоа малку пораснав, ете, со кој ви кажете, во моментот возам и веќе некој години наназад тоа е Yamaha Fazer 600 кубика, значи не е CBR 600, како што кажа, меѓутоа е некоја исто спортска туристичка машина, каде што со 98 конски сили. Зборевме пред малку и за брзината, да, развива голема брзина, развива над 200 км на час, меѓутоа не е практикувам. Сте развили ли до толку брзина? Не, искрено не. Сакам, меѓутоа спремам и договарам баш со некои пријатели да отидеме на некоја стаза, па таму да пробаме малце да колку може моторот да... Меѓутоа, делот на нашето дејствување е баш спротивното, односно возењето со таа брзина која што ја практикуваме секојаш низ град. Искусни водачи беа на промотивниот тренинг, тоа што го видовте пред малку. Да, се гледа дека веќе имаете и такакво искуство. Значи, презадоволни и изненадени, можам да кажам, сите учесници. Зашто тоа го потенцирам? Затоа што имаме вежбите е поставени, како што кажав, на 30 км на час ограничување максимум, или приближно да биде. Дојдовме до ситуација, или 50, зависи од, нели, кажавме, и 50 е дозволено изградот. Дојдовме до ситуација каде што стварно искусни возачи, ете и повозрасниците, па и ние, ете да кажем, нека категорија на помлади кои што сакаме некојаш и побрзо да возиме, дојдовме до ситуација каде што вежбите не успеавме да ги завршиме успешно со таа брзина на час. Така. Значи, буквално самата тој, вежба значи, не тераше да намалиме брзина. Имаме гледач, ке го вклучиме во програма, да повелете. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Повелете. Сакам да поткренам едно прашање и тука сите да запнеме за големата бука што се прават воопшто со возилата, дури од мало моторче. Поголема бука и од хеликоптер. Најврадното во животот е слободата. Со моторното возење убаво се чувствува. Но не смеат моторџиите на други да им ја кратат слободата со прибрзото возење и преголемата бука. Тоа е целта на мотоклубот безбедност, да се спречи тоа. Чим е целта, али ајде да запнеме било така, еве, затоа сме тука и разговараме. Тоа да го спречиме, дали бука од трактор, дали од мало моторче, воопшто.
Така е. Благодарам. Тука да се избориме, защо ние имаме преголема бука и од политички настани и така натак. Добро, ви благодарам за јавувањето. Да, тоа е и целта. Тоа е нашата цел, ја апелирам и до сите гледачи, апелирам до сите мотоциклисти, иако е рано утринска програма, не знам колку тие буквално што прават бука на изградов, ја гледат емисијата, се надам нека гледат, ке добреме до нивните уши. Апелираме да навистина тоа ни смета на сите. Ке клучиме уште еден само гледач да видиме што ке сака да сподели. Со нас, добро утро. Ало. Добро утро, во програма сте. Ало. Ве слушам. Добро утро. Добро утро. Ете вака, еден голем поздрав за моторџијата, пошто јас сум моторџија. А, така? Добро, али ја не сум моторџија вака да речеме. Јас сум 63 години. Се уште возите мотор? Возам и тоа и текако, али имам мале од 110 кубика. Добро, важно, возите, сте способни да возите мотор, така? Много уживам во мотори, вака е, посебно во Хонди, во Ямахи, во така, и би сакал на овие години да вземам нешто во околу 250-300 кубика. Па, вака се усекам, мислам, много задоволен кога возам и би го прашал колегата, ева, моторџија, да речеме. Кога возам, пример, вака да речеме, 50, би сакал уште 60, па 70, тепоке ме прави задоволен кога ја зголемувам брзината. Аха, треба значи, да внимавате. Па што би рекол ти ја на овие години 63? Внимателно, јас ќе ви кажам. Има некоја скала. Ви благодарам и ви посакувам да сте жив и здрав. Ете и повозрастните, како што кажавме, возат мотори, но тука ќе завршиме со гледачите, затоа што и разговорот треба да го сведеме кон крајот, затоа што оно што ние сега треба да извлечеме од мотоклубот безбедност. Имаме 11 членови. Слободно, нели, еве, и апелираме да останатите кои сакаат да се зачленат кај вас. Може. Апсолутно сме активни. Имаме вебсайт кој што е во фаза на изработка, меѓутоа motoclub.mk. Ке може да не посетат гледачите, заинтересираните. На Facebook сме активни, на Facebook акаунт е Motoclub Безбедност Македонија. Има и телефонски број на самиот Facebook акаунт, слободно може да не контактираат. Во иднините и на вебсайтот ќе има и повеќе материјали од самата активност на клубот околу пристапница за кој е заинтересиран за членување во здружението. Ќе објасниме што точно, значи сме отворени за соработка со граѓаните секако, со другите мотоздруженија, со сите засегнати, како што ете и гледачите кажа во нашето делување заедничко во понатаму во подобрување на безбедноста во собракот и културата во собракот пред. И уште еднаш и пред самиот крај, соглед на тоа дека и вие си имате своји обврски кон вашето работно место, но, значи, уште еднаш, за крај, еве, да допре до гледачите. Целта, која е целта на мотоклубот безбедност? Целта на мотоклубот безбедност е да оставиме на убава слика за мотоциклистите, не само во градот, туку и во државата, па и надвор од државата преку нашето дејствување, да ги избегнеме сите тие негативни критики, каде што некои ќе кажат јас го употребувам зборот мотоциклист, меѓутоа некои кажуваат моторџиите се некултурни собрајка. Не се сложувам со тоа, сите сме дел од собрајка. Вие сте пример дека тоа не е така. Па се обидуваме да покажеме дека тоа е една од целите. Целите да докажеме дека апелираме дека не е А што е што го планирате за во иднина како мотоклуб безбедност? Уште еве тоа прашање да видиме што ќе се случува со. Значи од пролетта, значи почеток на следната сезона, почнуваме со тренинзи за безбедно возење, тоа ќе биде значи за оние категории на возачи кои што имаат таа категорија. А веќе положени, веќе завршени, значи оние обуки задолжително ќе носи лиценции, односно возачки дозволи за возење. Тренингот на вистина апелирам до сите, можеби за тие што се осеќаат дека ете не ми треба такво нешто во моето познавање на возењето. Теоретски дел го покажува спротивното и практичен дел буквално го покажа спротивното, каде што не така сите сме спремни за реакција во собракјат. Она реакција е потенциран затоа што на тренингот се соочивме со идеални услови, каде што имавме добар асфалт, добри временски услови надворешни и бевме спремни за реакција на кочење, ете, на пример, во таа вежба. Нормално со тренингот се подобривме сите, тоа морам да го потенцирам, и видовме дека 50 км на час низ градот ја возат многу учесници во собракјат, вклучително и мотоциклистите, дури ја поминуваме таа, ја да побрзо возиме, значи јас не, меѓутоа ете апелирам да
да се ограничиме на таа брзина, значи, 50 км на час, така. Затоа што во случајни инциденти, навистина, времето на реакција е многу мало. Така. Многу благодарам што бевте дел од Македонија денес. И споделивме, да, споделивме за мотоклубот безбедност, кои се вашите цели, кои се вашите исто така во моментот што работите, што работевте, меѓутоа и што ќе биде како мотоклуб безбедност. Секогаш ще добре дојдени за сето она што ќе го реализирате, да го презентираме на гледачите, затоа што имавме можност да слушнеме колку и повозрасните се уште сакаат да возат мотор, но она што ние ќе им го посакаме е да бидат и како внимателни, 50 км на час доволни за воградската средина, за останатото индивидуално, нели? И 5 км се намали од таа 50 км на час е препорачливо исто така. И следниот пат ќе ме информирате лично за да си го донесам својто синче со оглед на тоа дека е љубител на мотори. Би ми било чест. Ете така. Благодарам, ви посакувам убав ден и многу успех понатаму. Почитувани останате се разбира со програмата, утринската програма Македонија денес на телевизија 24. Ке вклучиме неколку гледачи, а потоа ги очекуваме гостите да се опуштиме со убави евергрини.